Главната тема за денешната емисија ќе биде нешто убаво. Ќе зборуваме за Меѓународниот ден на руралната жена. Имено 15 октомври е прогласен за Интернационален ден на меѓународната жена веќе од 2008 година и секоја година се прославува. Националната федерација на фармери, како организација, како невладина организација, силно се има посветено за борбата за правата на жените и главно ќе поразговараме со нив токму за правата на руралната жена. Можеби позната ви е онаа изрека дека селото го рани градот, но дали сте се запрашале кој го рани селото? Токму руралната жена е таа што е темелите на селото, за да може селото понатаму да го храни градот. Затоа посветуваме сериозно внимание и ова цела наша главна тема во денешната емисија ќе биде посветена во чест на руралната жена. Традиционално, како и секоја година, 15 октомври, Националната федерација на фармери заедно со Мрежата за рурален развој и шведската организација Ви Ефект го организираме како Меѓународен ден на руралната жена. Секоја година овој ден го организираме со настани од различни краеви, од руралните средини во Македонија, но поради корона пандемијата оваа година овој настан го организиравме преку Zoom конференција. На самиот настан земаа учество преку 80 учесници и се отвори дискусија околу проблемите со кои што се соочува жената од рурални средини во време на корона кризата. Проблемите кои што тие ги истакнаа не се нови, но сега поради пандемијата се експонира што повеќе и се, нели, се покажуваат. Дел од тие проблеми се, нели, зголемување на неплатената работа и невработеноста, потоа намален пристап до информации и дезинформации, ширење на дезинформации, намален пристап на квалитетни здравствени услуги и зголемување на родовото базирано насилство. Дел од овие проблеми и Националната федерација на фармери ги детектираше во анализата која што ја направи за земјоделството и корона кризата. На самиот настан имавме директно вклучување од село Тимјаник и освен јас како претседателка на Национална федерација на фармери која што имав обраќање, имаше обраќање и амбасадорката на Кралството Шведска во Македонија, Кристин Бергсон, потоа министерката за труд и социјална политика Јагода Шехпанска, заменик министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Трајан Димковски, регионалната координаторка на Ви Ефект Анели Лејна и претседателот на Мрежата за рурален развој Петар Ѓорѓиевски. Освен што дискутиравме за проблемите со кои што се соочува жената од рурални средини во време на корона кризата, ние како две организации, Мрежата за рурален развој и ние, Националната федерација на фармери, презентиравме два кратки документарни филмови во кои што жените од рурални средини си ги кажуваат своите проблеми и на тој документарен филм можеше да се виде животот како е на една жена, нели, од село. Мораме да истакнеме дека 15 октомври е прогласен од Обединетите нации во 2008 година за Меѓународен ден на руралната жена и од тогаш наваки, нели, 13 години поред и ние како организација го одбележуваме овој ден и се прославува во 81 земја од светот, во кој што е и Македонија. Како гледате положбата на руралната жена? Дали полека институциите, институционално се пробува нешто да се направи и се прават првите чекори, првите обиди за конечно да се признае статусот на руралната жена и да се работи на подобрување на нејзиниот статус и условите во руралните средини? Значи, има некои чекори, не е, нели, работата таква како што беше од минатите години. Ние како организација, знаете и вие, во 2018 година потпишавме декларација со двете министерства, Министерството за труд и социјална политика и Министерството за земјоделство, Мрежата за рурален развој и ние за правата, декларацијата за правата на руралните жени, односно за економско и социјално јакнење на руралната жена. Од тогаш наваке, од 2018-та, кога е потпишана декларацијата, има преземено неколку чекори, а тоа отстранување на дискриминаторните критериуми во познатата мерка 115, која што беше, нели, наменета за женски член од едно семејно земјоделско стопанство и самите жени имаа можност да руралните жени бидат вклучени во креирањето на новите критериуми на самата таа мерка. Тоа е, нели, чекор понапред, кое што итекако влијае за правата на руралните жени, бидејќи никогаш дотогаш руралните жени не можеа да си ги кажат своите ставови, своите барања и проблеми со кои што се соочуваат на животот на село и какви им се потребите со кои што треба да се излезе во пресрет од страна на државните институции. За среќа, таа мерка беше, нели, објавен огласот, само еден апел од нас како организација, што побрзо да се имплементира таа мерка, да се проверат, нели, апликациите, бидејќи имаше голем интерес на самата мерка, како што ни беше пренесено од, нели, од институциите, и жените сега се во очекување што побрзо да се реализира таа мерка. Други чекори кои што се преземаат во иднина, ние како организација сакаме да го истакнеме, значи, проблемот со, нели, породилното отсуство во кое што жената земјоделец од рурални средини, без разлика дали е, нели, во рурални или во градски средини, ако е регистриран земјоделец, не може да го обави правото на породилно. Веќе ние почнавме постапка како организација и со институциите ќе ја тераме работата за понатаму да може да си ги остварат. А воедно, тоа е проблем и за другите регистрирани земјоделци, без разлика дали се мажи или жени, кои што не можат да обават и болничко боледување. Здраво, значи јас сум Вангелина Пармачка од село Будинарци, Беровско. Со сточарство се занимавам уште од детски години, затоа што моите родители беа земјоделци сточари. Буквално со овците сум порасната. Почнавме со мал број на овци, околу дваесетина. Постепено, од година на година, бројот го зголемувавме, за сега, после 21 година, да бројот биде околу 500 и некое грло овци. Да седнувам, така? Де, де. Значи, работниот ден на една жена земјоделка е многу напорен и тежок. Таа прво мора да биде домаќинка, мајка, мора да ја работи работата и во шталата и во куќата. Јас станувам во 5 сабајле, значи се спремам, го пиеме кафето со сопругот, излегуваме во штала да работиме, го носиме млекото дома, јас почнувам со правењето на сирењето, тој ги храни или ги спрема овците за испаша. Тешко е што нема работна рака, па некогаш мораме и ние и дома сѐ да подготвиме и да идеме на терен да ги пасеме овците, затоа што ги пасеме органски, рурално, номадско ги одгледуваме и тоа ни носи голем терет. Тешка е работата. Тука нашата работа иска 10 жени, а не ние трички сме. Внуката, јас викам, сине, учи, учи, тешок е многу животот тука. Многу е тешок. Животот на баба ми на селото и бил многу тежок. Мислам, не само на баба ми, на сите жени, бидејќи имале многу работа, не е како сега. Претходно немало машини за работа во земјоделството, сѐ работеле рачно. Пример, животот во село треба да им се овозможи на луѓето да им се подобрат образованието, да има градинка, да има училиште, каде што ќе може да се образуваат децата кои што се во село. Потоа, инфраструктурата се подобри. А што да зготвим денеска, што да направиме? Што си направите вие, јас тоа ќе јадам. Како девојче немавме стока ние. Само две крави имавме, после кога се омажив, чуваше оние, ама по 30, 40 овци. Пред 10 години почнавме со повише овци да чуваме. Сега имаме околу 170 овци. Сирење, правење, да измиеш, да заметеш, да опереш. Со деца, со свекор, со свекрва, со сите. Немаме милување, немаме годишен одмор, ништо не ни следува нас. Само работа. Првото кафе, он доваѓа пред мене, они си пијат со свекор ми, после ја доваѓам. Ако дое некој, пијам, ако не, кога ќе дое некој, тога и пијам. Не знам од кога не сум искочила. Порано на свадби барем се одеше. А сега немам ни свадби, ни ништо. Јас сум Тања Штерѓовска, од село Мустафино, Свети Николе. Се занимаваме стриктно само со овчарство, со овци. Имаме околу 86 овци. Желба ми е и среќна сум што си чувам овци. Јас кога дојдов, дојдов ептен у, ама у немаштија, голема немаштија, кога дојдов тука. И, ама, голем елан имав дека ќе успеам во животот. Највише ми тежете тоа што работа има многу, а малку е платена. Ете, погледни, волната. Две години не се ја земале. Ете, те таму ја складираме и ќе ја запалиме. Цвеле, Гуци, Гуци. Уј, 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 ся, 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 ся. Разговараме се со него ние. Долгогодишната моја работа во земјоделието, нели, целиот свој живот кој што се занимавам со земјоделие и живеам на село, егзистирам од земјоделство. Самото членство во организацијата која што долго години нели, се проявува, придонесе да пред 3 години застанам на чело на најголемото земјоделско здружение во Македонија, Националната федерација на фармери. Тоа е организација која што обединува преку 3000 земјоделци од сите сектори во Македонија, која што лобира, ги застапува пред институциите и се залага за решавање на нивните проблеми. Ние како организација, во самиот склоп на организацијата имаме мрежа на жени фармери, која што е посебно тело, кој што си има сопствен координатор, нели, на тие жени фармери и во кој што ние како организација со поддршка на Ви Ефект се залагаме за рамноправност на овие жени од рурални средини, а секако и за социоекономско јакнење и изборување за своите права. Јас сум член во Националната федерација на фармери од 2015 година, а мрежата веќе тогаш постоеше. Од 2017 станав национален координатор на мрежата на жени фармери и член на управниот одбор. Такви фокус групи се организирани уште на шест други места во Македонија. И покрај фокус групите, жените во Националната федерација на фармери работат и во студиски кружоци. Ние сме околу десетина жени. Сукаме за да се валоризира трудот на жената. Имаме жени што не поседуваат имот на нивно име и никако да дојдат до денар. As a global development organization working in the field of rural development, we, as We Effect, know that the most effective way to achieve sustainable rural development is to empower women. When women and girls are put at the center of development, positive ripple effects are created across their families, communities, and societies. Therefore, as part of our efforts to foster sustainable rural development, we support partner organizations such as NFF in North Macedonia to address the challenges that rural women face in accessing and controlling assets, lands, resources, and services. Our joint aim is shifting the power imbalances that exclude rural women from socio-economic opportunities, especially in terms of land ownership and access to financial resources. Rural women have to have the opportunity to control their own future and to have a voice and decision-making power in their community. Their rights need to be guaranteed and protected. National Federation of Farmers, please. Thank you, Madam Chair. The women in rural areas are invisible, marginalized, and left to fight for survival on their own. That's how women in rural areas look like, forgotten by their own state. We request from our government to establish set of economical measure to increase the opportunity for employment of women in rural areas, measures that will recognize the unpaid labor of women for family care and work on agriculture field. And solution also, it is very important for rural women who do not meet the conditions to have right to a pension. Ние сме единствени како организација која што поднесе извештај до Комитетот за елиминација на сите форми за дискриминација во Женева, токму со поддршка на Ви Ефект, каде што овој комитет, да појаснам, е комитет кој што го следи и го мониторира имплементирањето на Конвенцијата за елиминирање на сите форми на дискриминација врз жените и токму со потпишаната декларација за подобрување на економскиот и социјалниот статус на жените од руралните средини, декларација која што е потпишана и со Министерството за земјоделство и Министерството за труд и социјална политика, се отвори едно ново поглавје во државата, каде што приоритет се ставија и женските прашања, женските права во руралните средини. Посебно проектот Институционалната поддршка на НФФ посебен акцент има ставено токму кон јакнење и слушнање на гласот на жените од руралните средини пред институциите, пред целосното општество и нормално внатре во самата организација. Жените се невидливи потпори во руралните средини, но за жал, ние се соочуваме со голем број на предизвици и проблеми. Ние и понатаму сме невидливи за институциите и локалните власти. Како организација што имаме придонесено за жените за изборување на правата на жените од рурални средини? Мерката 115, фамозната мерка која што беше во програмата за Националната програма за рурален развој, имаше огромни дискриминаторни критериуми кои што ја засегаа самата жена. Ние како организација побаравме заедно со Министерството за труд и социјална политика да се отстранат овие дискриминаторни критериуми и за наша среќа, минатата година во мај на влада беа отстранети овие дискриминаторни критериуми. При анализата на мерката увидовме дека е дискриминирачка и дека ги става во неповолна положба одредена група на жени кои што живеат во руралните средини. Заеднички, со Националната федерација на фармери, Министерството за земјоделие, шумарство и водостопанство, Министерство за труд и од меѓународната организација UN Women, канцеларијата во Скопје, беше формирана работна група, едно тело за родова еднаквост и зајакнување на жените од руралните средини. На иницијатива на ова работно тело беше променета мерката 115, која се однесува на финансирање на жените од руралните средини. Ако ви кажам фактот дека 67% од руралните жени вршат неплатена, значи не се наоѓаат на пазарот на трудот, а 47% од нив вршат неплатена семејна работа, тоа е податоци се кои што фрапираат. Ако ви кажам дека 5% само од руралните жени имаат сопствен имот, тоа се фрапирачки податоци, бидејќи жената е така покорена на тие традиционални непишани правила во кои што самата верува дека имотот треба да припадне на машките деца и дека таа не треба да бара од своите семејства, нели, наследство и сето тоа економски ја слабее. Сето тоа е жално што жената тоа го прифаќа како нормално, а со закон е дозволено, нели, да си побара. Во моментот Министерството за труд и социјална политика работи на новата стратегија за родова еднаквост, во која што ќе има една посебна стратешка област наменета токму на подобрување на животот и условите на жените од руралните средини. Оваа стратешка област ќе ја работиме заедно во непосредна координација, комуникација со Националната федерација на фармери, преку која сакаме да допреме до сите жени од руралните средини, да го слушнеме и нивниот глас, да ги слушнеме нивните приоритети, потреби, кои се нивните предизвици, да преку конкретни мерки овие проблеми ги преточиме во решенија. Како ја гледам визијата за руралната жена? Значи, ќе бидам нескромна. Јас може премногу визионерски размислувам, но една рурална жена во иднина сакам да ја видам како жена која што е претприемач, која што својата работа ја претворила во бизнис и во која што има претприемачки дух, во која што ќе биде надоградена образовно, ќе биде надоградена социоекономски и ќе има самодоверба во себе и кога ќе отиде на работа, нема да се грижи каде ќе ги остави децата и кој ќе се грижи за нив, туку ќе знае дека ќе бидат во градинка згрижени. Кога ќе ги продава своите земјоделски производи, нема да се грижи дека ќе бидат пониски од производните, откупните цени, туку ќе бидат по цени кои што се заслужени. Е, таква жена сакам да видам во иднина. Од кога почнавме да се собираме во Федерација, Ден на рурална жена, за мене овој ден е многу позначаен и тука се среќаваме, значи, директно со жени земјоделки, каде што си ги споделуваме нашите проблеми, нашите пофалби, едноставно си раскажуваме за нашиот живот и овој ден ми е за мене стварно посебен.